Ima некој напредок, не можам да кажам дека нема, има некој напредок во задњава последна година две, но се уште тоа многу мал дел кој што... Значи, повеќе се, мислам дека повеќе се плашат институциите да инвестираат, затоа што после нема кој исто тоа го работи. Тука е проблема со ресурсите, нели. Затоа што, нели, капацитети, појачување капацитети, растење на капацитети, и луѓе, обучување, обуки и слично. Е, на Албанија, мислам дека отиде многу нагоре, да, има они сериозни напади, кои што стварно им беше државата нападната, и, но тоа им беше на голема полка да сега имаат преголеми инвестиции. Ја, капацитети, јас сега која бев на посетак во нивната агенција за сајбербезбедност, мислам сега во почеток на летото, они имаат, замислите, 53 луѓе само во агенција за сајбербезбедност, кои што работат стрикно сајбербезбедност и работат национален сок и слично. И планираат 80 луѓе да бидат до крајот на годината. И постојано се со обуки, со тренинзи, со надпревари и слично. Кај што цело постојано ги обучуваат, ги растат нивните знаења и начини како да се спробуваат да го се случи некој. Затоа што немаат сериозни, има напад нели на целата агенција за администрација, има напад на парламентот и на владата. Има значителни значителни движења во одредени институции кои што се посвесни веројатно, поготово институциите кои што се сретнале со таа мисла, кои што нека виделе каков стрес е тоа и виделе што може да се случи, дека нивната работа е блокирана, дека институцијата е буквално блокирана и притисокот од новинарите, притисокот од јавноста е преголем за да се дозволат повторно тоа да се случи, затоа влегуваат во побрз нели на во побрз ритам за покривање на сите тие нивоа и да воспоставување на одбрана во длабочина за цел да не за се навремено се откријат тие напади да бидат успешни. На крајот од денот тоа е битно, ние напади ќе имаме, 100% нема безбедност. Нема 100% безбедност никогаш нема. Но секогаш мораме да го откриеме навремено нападот, тоест институцијата да биде да го открие навремено нападот. Тоа е најбитното нешто што треба сите да го постигнат институции. Знам дека е тешко, затоа што ќе речат ресурси немаме, еден администратор, еден е за све, но секогаш затоа постат нели аутсорс компанија кои што може да помагаат и слично.